Знаете, жените се богатство. Но жените исто така може да достават и без богатство. Велат, мажот е посилниот пол, а жената поубавата половина. Не би се согласил, бидејќи зашто тогаш ние мажите се плашиме да ја придеме на таа што ни се допаѓа и да ја го кажеме истото во лице. И жената во никој случај не е поубава половина. Не бар половина. Таа е поубава во целост. Благодарим.